Колешке, почитувана колешке Лидија Тасевска, овој ден, од кога почна седницата до сега, се чувствувам како да ВМРО-ДПМНЕ е на власт. Вие не го извадивте од зборот ВМРО-ДПМНЕ и владеењето. Граѓаните многу добро знаат како беше тоа владеење. Кога зборувате на мојот говор реплика во делот на истраги и процесуирање, па само ќе ви кажам за еден пример во Шведска, за настаните од 27 април, каде што еден обвинетите е таму, а Врховниот суд на Шведска му додели политички азил. И уште му напомена дека е опасно да се враќа во кај нас, во Нордистан, зашто, читајќи ги обвиненијата и пресудата, шведските судии сфатиле дека станува збор за политичко-полициски монтиран случај без докази. Е, сега ќе ве прашам на крајот. Дали знаете и дали имате прочитано во медиумите и низ социјалните мрежи дека фирмата на вашиот вожд Зоран Заев доби 1,4 милиони евра грант? Грант, госпоѓо Тасевска. А кај нас во Кавадарци, земјоделците мака мачат како да го купат ѓубривото, како да го продадат грозјето. 1,4 милиони евра на Зоран Заев грант, без пари. Благодарам.